Местото викано Салиова ливада во катастарската општина Градец со површина од 5,99 хектари е локацијата која ја одобри Министерството за финансии, која општина Виница ја понуди на актуелниот заем за градежништво во Скопје. Со оваа локација се предвидени 105 парцели со просечна површина од 304 метри квадратни по парцела. Согласно проектот на владата на Република Македонија Купи куќа за млади, општина Виница понуди три локации за вакви населби. Беше изберена од страна на Министерството за транспорт и врски локацијата Салиова ливада, некаде на околу 6 хектари површина, каде што ќе бидат сместени, ќе бидат исцртани околу 100 до 105 плацеви. Вкупните трошоци за изградба на инфраструктурата во оваа населба ќе бидат некаде околу 35 милиони денари, од кои 90% ќе финансира владата на Република Македонија, 10% ќе бидат обврска да ги финансира локалната самоуправа. Детален план да? Деталниот план ќе биде изработен до крајот на годината, ќе го работи Министерството за транспорт и врски. А во меѓувреме до сабота трае сајмот за градежништво, каде што нашата општина и уште 12 други општини ги представуваат овие планови. Кои се обврските на општината во овој дел, во овој проект? Во овој проект значи се само 10% од вкупните и техничките детали, значи околу продажбата на земјиште и така. На сајмот во Скопје учествуваат 14 општини, секоја со своја понуда во рамките на проектот Купи куќа за млади. Во проектот Купи куќа за млади можат да учествуваат луѓе до 35 години со приходи за поединец до 900 евра или 1300 евра ако се работи за брачни другари. За идеен и изведбен проект можат да се користат бесплатните од типските куќи на Министерството за транспорт. На маса се два модели, субвенционирана рата или целосно покривање на учеството. Очекувањата на надлежните и на градежниците се дека со двата проекти ќе се развижи градежниот сектор. На сајмот учествуваат и повеќе од 100 компании во областа на градежништвото, недвижнини и градежни материјали. Од општина Виница со свои штандови се промовираат и фирмите Тондах и Хипокс. Покровител на сајмот кој завршува до крајот на неделата втора година поред е Министерството за финансии со проектите Купи куќа за млади и Купи куќа, купи стан.